Повредено девојче откако одејќи на училиште возилото кое превезувало ученици нагло закочило, тоа си ја удрило главата во седиштето пред него, а потоа се откачиле повеќе седишта и удриле во девојчето. Согласно пораката која пристигна до М-Нет телевизија, на влез во Штип во текот на вчерашниот ден, возило за превоз на ученици се движело со неприлагодена брзина и нагло закочило, со што девојчето се повредило, а шоферот настанот не го пријавил во полиција, ниту пак девојчето го однел во болница. Сите ученици, вклучувајќи го и повреденото девојче, биле оставени на постојка за на училиште. Ученичката денеска цел ден одела од болница до болница, велат информации за М-Нет телевизија. Од фирмата од Свети Николе, чиј бил автобусот за превоз на ученици, велат дека се запознаени со случајот, но според нив станува збор за несреќа. Имено по разговорот со шоферот, велат дека на патот на кој се движеле излегло куче и затоа шоферот закочил. Девојчето се удрило, но не пријавило дека е повредено и затоа не било однесено на болница, туку било оставено на постојката за на училиште. Велат дека дополнително дознале дека девојчето потоа побарало медицинска помош. Возилото со кое се превезувале ученици било технички проверено. Од фирмата додаваа дека станува збор за несреќа.